Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска денеска беше во работна посета на Крушево, при што беше промовирана целосно реконструираната куќа на познатиот крушевски уметник Никола Мартиновски, кад исто така се наоѓа и неговата галерија. Завршено е целосно екстериерно, интерно, како и партерно уредување. Самата реконструкција, како што напоменав, опфаќа партерно уредување со посебна ограда и оградување на самиот простор. Фасадата која што беше претходно исто така во првата фаза завршена целосно, значи екстериерот, и денеска можевме да видиме дека и интериерно е целосно завршен објектот, каде што е направена конзервација на целокупниот простор, на сите таваници, на целокупното дрво, значи кое што се наоѓа во галеријата, во самата галерија. Во галеријата се изложени 62 автентични и оригинални дела на Мартиновски, каде се прикажани самите крушевски одаи, нешто што е карактеристично за овој град. Навистина ми е драго што овој проект кој што се наоѓаше во програмата на Министерството за култура е целосно завршен, нешто што ветивме. Веќе и го реализиравме, го исполнивме и мислам дека за сите нас, за сите граѓани, од огромна важност е што галеријата на Никола Мартиновски сега веќе си го врати својот автентичен сјај со сите свои слики и со целокупниот интериер и сите оние одеи кои што се автентични во делот на етнологијата. Крушево е еден од градовите во Република Македонија со најавтентична историја и архитектура, а владата заедно со општината работат на зачувување на истите. Крушево представува еден непресушен извор, едно непрегледно поле за работа кога се работи за заштита на културно-историското наследство на Крушево, посебно за заштита на староградската крушевска архитектура, која ние како Крушево сакаме да ја прикажеме како своевиден бренд и како една причина да се дојде во Крушево и да се ужива во неа. 10 куќи во Крушево кои се наоѓаат во централното градско подрачје и добиле решение за споменици на културата се целосно конзервирани како дел од автентичната крушевска архитектура.